се случуваа многу работи. Одлуката минатата недела да се одложат изборите не беше само важна мерка и одлука, туку и важно признание дека сѐ не беше всушност како што треба за да се одржат изборите во април. Важно е да не се заборави дека изборите не се настан од еден ден и дека општите избори е натпревар, политички натпревар, кој што треба да се случи во опкружување на плурализам, транспарентност и отчетност. По остварувањето на одлагањето на изборите беше една работа, но постојат и други. Една од тие работи е квалитетот и прецизноста на гласачкиот список. За време на изборите во 2014 година, гласачкиот список имаше 1,8 милиони гласачи, а целото население на Македонија е само неколку стотини илјади повеќе од тоа. Така што самата бројка креира загриженост. Исто така, со оглед на околностите дека Македонија немала попис од 2002 година, бидејќи во 2012 пописот не се спроведе, исто тука е и проблемот на прецизно водење на евиденција на населението, така што не ја знаеме точната бројка на населението.